Во склоп на културната забавно лето во општина Новаци се одржа фестивалот за избор на летен фолк хит на Македонија. За најдобар машки вокал публиката го одбра Благојче Стојановски Туше, Елена Јовческа беше избрана за најдобра фолк пејачка, а во категоријата најдобра фолк група најголем број гласови освои групата Милениум. Во продолжение ги дознавате сите детали за овој фестивал. Изабор вода студена, до водата студена, права свадба голема, еве ја невестата, орото го заигра. Во прекрасна атмосфера, пред многобројната публика во Општина Новаци се одржа фестивалот за избор на летен фолк хит на Македонија. На фестивалот настапија реномирани имиња од домашната фолк сцена. Веселата публика и убавото расположение на изведувачите беа доволен показател дека овој фестивал ќе помине повеќе од добро. Настапија повеќе од 16 пејачи и групи, меѓу кои Елена Јовческа, Тања Јовановска, Благојче Стојановски Туше, Владко Алексовски, Форум Бенд, групата Пелагониски Мерак, Ангел Стојковски, Спасе Матлиовски, Борче Наумовски Министерот и многу други. Овој фестивал беше од надпреварувачки карактер, а публиката го имаше последниот збор и одлучи кои песни и кои изведувачи беа најдобри. За најдобра фолк пејачка беше избрана познатата фолкерка Елена Јовческа, која настапи со песната «Машала». Група Милениум, кои се представија со песната «Неколнија мајко печалбата», ја освоија наградата за најдобра фолк група. А во категоријата «Најдобар фолк пејач», најголемиот број од гласовите на присутната публика ги освои Благојче Стојановски Туше, кој настапи со песната «Многу сум ме раклија». Во ревиалниот дел своје шоу има добро познатите «Солза и смеја», кои публиката ја насмеја на вистина до солзи. Ова издание имаше и хуманитарен карактер, а се пренесуваше на сателитската Интиви, како и на уште 18 регионални телевизии низ Македонија. Организатори на оваа манифестација беа Сдруженијето за мода Пикси Студио и Општина Новаци, а фестивалот се одржа во склоп на културното забавно лето Новаци 2018.